беше како советничко прашање, кога некогаш последно беше присутен градоначалникот. Ќе кажам моите двата амандмани. Едниот амандман, првиот, значи, се однесува за отворање на детска градинка во Кравари. Барам да се пренаменат финансиски средства од 500.000 денари. Ова го кажувам овде, бидејќи како што видов дека имаше за изградба, мислам дека го спомена Наташа, на други објекти, дека како пример во сега, како пример што е направено со монтажно училиште во село Плешево, да биде на истиот начин, да биде на истиот начин изградена и да бидат, значи, од корист на младата популација, на малите дечиња, на кои веќе му е потребна, кои две години наназад ја бараат. Значи, две години наназад е затворена веќе првата градинка. Со тоа, тие веќе родители кои покренаа постапка, тогаш и имаа барање за отворање повторно, децата ги пуштија веќе да одат во прво одделение. Што значи дека сега има други генерации кои доаѓаат и му е повеќе од потребно. Вториот амандман се однесува исто така за реконструкција и санација на спортската сала, исто во Кравари. Овде предлагам да се издвојат финансиски средства од околу 200.000 денари, со тоа што нема потреба да се гради нов објект, овде бараме веќе реконструкција на веќе постоечкиот објект. 200.000 денари сумата не е сума со која би се завршила целата реконструкција, но барем за почеток сметам дека може да се издвојат толку финансиски средства, за да може да биде од корист на младата популација исто во истото место. И исто во тој објект може дури да му служи на пензионерите кои веќе долго време ќе бараат свое избиралиште. Благодарам.